Уште еден гостин студент имаме во студиото на Универзитетското радио на Правниот факултет во програмата посветена на Денот на студентите 11 декември. Мери Басовска од Филолошкиот факултет. Мери, студентка на германски јазик, веќе на вториот циклус. Која беше причината да се одлучиш и на втор циклус на студии, кога веќе го заврши првиот? Да. Па мојата желба за германскиот јазик не е од неодамна, туку уште од мојата 12-та година јас веќе сакам да студирам германски јазик и имав желба откако ги завршив додипломските студии, имав желба да се надообразувам, а овој универзитет, тоест филолошкиот факултет при универзитетот Гоце Делчев, ми овозможи одлични услови за студирање на за додипломските студии, па така решив да продолжам и понатаму со моето надоградување. Во која фаза си на постдипломските? Еве веќе ја завршувам мојата магистерска студија, темата веќе ми е одобрена од деканатот на филолошкиот факултет. Магистерскиот труд треба каде да е кога ќе се завршат сите нели оние административни формалности да. На крај. Се надевам дека до после почетокот на новата година дека веќе ќе можам да го одбранам магистерскиот труд. Каде се гледаш потоа со тоа знаење што си го добила на филолошкиот факултет и со магистратурата? Па во моментот секако работиме нели како судски преведувач, работам, преведувам онака хонорарно, но мојата идеја во иднина е или да предавам во некоја приватна школа, па зашто не на институција како што универзитетот или во некоја основно училиште, но сепак јас дипломирав на преведување и толкување, така што мојата идеја е на еден начин да бидам преведувач и толкувач во иднина во некоја од поголемите институции во Европската унија. Во тој поглед на филолошкиот факултет честопати имаше проекти, можности студентите да учествуваат во некој доусовршување, оној словенечки проект кога доаѓа луѓе, да. Можности да се вклучите некаде. Колку сето тоа беше корисно, сите тие можности кои што ви беа понудени за студентите? Па тоа беше многу корисно и уште е. Тој проект Ментор се вика, тоа е се уште во тек, значи еве ги очекуваме словенците на некој начин да дојдат за да го спроведат тоа истражување од кое што потоа студентите, оние кои што најмногу ќе се истакнат на тоа тестирање, ќе имаат можност да се вработат во нивната фирма која што има филијала и во Скопје, па зошто не и во другите држави. Таа фирма е многу распространета и во Германија и во Америка дури, така што таа е одлична можност за соработка со и за вработување на наредните студенти. И како студент на втор циклус веќе си вклучена во еден проект кој што се спроведува, да кажеме за каков проект станува збор? Тоа е проект кој што го работат шефот на катедрата на германски јазик професор доктор Билјана Ивановска и професорот по англиски јазик професор доктор Марија Кузевска. Тоа е проект кој што тие сами го иницираат практично, меѓутоа ние како студенти, неколку од студентите, сме вклучени за да им помогнеме во смисла на собирање на информации и податоци од студентите, како од македонските, така и странските студенти. Тој проект е на тема прагматички компетенции на изучувачите на германскиот и на англискиот јазик како странски јазик, од што се надеваме и имаме веќе добиени неколку резултати, дека ќе има добиени одлични резултати кои што понатаму ќе помогнат за да може да се подобри на еден начин програмата, односно предавањето на англискиот и на германскиот јазик како странски јазик за учениците или студентите во иднина да не го знаат јазикот онака сувопарно, туку токму да имат стекнато некаква прагматичка компетенција, да може да бидат способни утре да разговараат со странците, со германците или со англистите соодветно, за да не имаат никакви проблеми при тоа. Во време кога англискиот е најпопуларен, си се одлучила за германскиот. Дали е тоа чудно според тебе? Има ли интереси за другите јазици освен за англискиот? Па да, англискиот во моментот е многу актуелен. Јас некако како да сум предвидела дека и германскиот ќе биде актуелен во тоа време кога имам желба да се запишам на германски јазик. Германскиот јазик сметам дека може не на исто ниво, но во овој момент исто толку многу актуелен како и англискиот јазик. Сите овие можности кои што ни ги нудат универзитетите и програмите за стипендирање од Германија и соработката на сите здруженија кои што постојат во Македонија, во Битола, во Скопје, тие всушност на еден начин направија да го прошират германскиот јазик во Македонија и сепак можностите кои што ни ги нуди Германија да одиме да работиме како студенти, тоа не значи само онака совопарно работење без награда. Првата награда е секако заработката за завршената работа, а втората награда е сепак јазикот кој што имаме можност да го научиме таму, затоа што таму сакале некеле ќе контактираме само на германски јазик со германците, а тоа е најдобар начин на учење на јазик. Мери, ти благодарам и успешна одбрана на магистерскиот труд, како што рече на почетокот на новата година, веројатно најдобар новогодишен подарок. Да, ти благодарам многу. Благодарам многу.